да се бориме. Ова е за нашата земја, да не се откажуваме, да не дозволуваме да ни ја земаат земјата и да ја загадуваат нашата околина. Заиста желим за себе. Навистина сакам нешто многу повеќе и подобро за себе и за своето дете од ова што ни е дадено и што ни го увалуваат и презентираат. Родител сум на две деца и навистина сакам моите деца да имаат подобра иднина.